Се бројат последните денови од изборната кампања за предвремените парламентарни избори. До сега сите учесници во изборната трка кажаа многу идеи и проекти за развој на регионот и државата. Сепак, има ли нешто што тие испуштиле, а граѓаните очекувале да кажат? Денес Телевизија Стар ги праша гласачите: што очекувате да слушнете од политичарите во последните три денови, а до сега тие тоа не го кажале. Се слушнаме, се што таксуват, ако биде, арно ќе биде. Или ако не, џабе таксување. Сакам да слушнам вака релаксирачки кампањи, човечки, значи не навредливи работи, мора едни да бидат. Тие се сите наши луѓе, нели? И да не се иде у крајности, фамилии или било што да се вреѓа и така. Иначе ги почитувам јас и противниците, и за тие што ќе гласам и се. Тоа е. Во главном сум задоволен, вака, нема. Имам се определено јас. Со години си гласам за тие. Не може на тоа да кажам што понудуваат, нели? Би требало да исполнат, кој победе, да си го исполне обеќањето што е.